Македонските граѓани ќе имаат најниски цени на производите во Европа, најави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Затоа се во тек интензивни анализи за откривање на суштината на базичната инфлација. Ние ќе направиме се што е во наша моќ да граѓаните во рамките на нашите можности имаат најниски цени во Европа и тоа го правиме. Но мораме, верувајте, мораме да влеземе во базата, во основата. Ако не влеземе, се тоа останато ќе биде со краток интензитет и на кратко време. Во меѓувреме, интензивно се анализираат параметрите каде е лоцирана базичната инфлација. Ќе се анализираат параметрите. Имаме во голема мера јасни индикатори каде онаа, би рекол, базична инфлација, која што влијае на конечната инфлација. Не откривајќи како ќе изгледа моделот за заштита на стандардот на граѓаните, Мицкоски најави дека до крајот на овој месец истиот ќе биде готов. Очекувам дека до крајот на месецот ќе го конципираме моделот и ќе, доколку продолжи овој тренд и во месеците кои што следат, ќе имаме ваков тип на мерки кои што ќе бидат кон граѓаните. Затоа, во овој период се интензивираат консултациите со академската фела, ланците на супермаркетите, економските аналитичари, односно, како што истакна Мицкоски, проблемот да се гледа холистички. Слуваме се, консултираме и со професори, и тие прават анализа, и ние правиме анализи, и пазарниот инспекторат, и ќе разговараме, и веќе разговараме со ланците маркети, така што треба еден заеднички пристап, да не се гледаме како различни страни, треба сите ние, и граѓаните, и ланците, и ние како влада заеднички да гледаме, што би рекол холистички да го гледаме проблемот, а не одвоено, за да можеме да дојдеме до трајно решение.